Фондацијата за развој на локалната заедница во Штип континуирано години наназад работи на поддршката и развојот на граѓанскиот сектор. Од оваа година фондацијата три години ќе реализира проектна активност која ќе го следи буџетирањето и развојот на граѓанскиот сектор. Насловот на проектот е „Силни локални организации за позитивни социјални практики“. Оваа година започнуваме со нова програма која што ќе биде долгорочна, ќе трае три години и е насочена пред се на локалните невладини организации во Република Македонија. Целта е да се зајакнат локалните организации и да имат соодветно влијание во креирањето на јавните политики и процесот на донесување на одлуки и на локално, но и на национално ниво. Самата програма е дизајнирана така што има две компоненти. Едната компонента е поврзана со начинот на финансирање на локалните организации и тоа пред се од буџетите на општините, при што ќе се насочиме кон развивање на транспарентна и отчетна методологија за доделување на средства за невладини од општинските буџети, но исто така ќе има и дел кој што е насочен кон зајакнување на нивните капацитети преку менторство и обуки за локалните невладини организации, по што ќе следи и дел со конкретна финансиска поддршка за спроведување на конкретни акции. Минатата година Фондацијата за развој на локалната заедница работеше со осум општини каде се следеше буџетот и практиките на реализација на истиот. Оваа година Фондацијата ќе работи со уште 16 општини.